Да. Ева, достигаме само 4 минути. С оглед на викито, мислам дека е добро тоа. Јас сум Горан Игич од фондацијата Идеја Југоисточна Европа и заедно со фондацијата Предприемачки сервис за млади организираме овој настан кој што го насловивме 20 минути предприемништво. Тоа ќе биде една серија на отворени дебати за предприемништво, која што ја почнуваме со тезата Македонија има услови за започнување на стартап бизнеси. Денешни учесници се на денешната дебата се господин Димитар Османли од едукативен центар М6 и господин Сашо Трајковски од ИТЦ групацијата. Форматот е едноставен, да ви го објаснам на почеток. Секој од говорниците ќе зборува по 5 минути во рамките на она што се негови аргументи за тезата или против истата. Ќе имаме потоа една реплика, прашања помеѓу самите учесници и на крајот прашања од публиката. Господине Османли, ќе молам да ја отворите оваа серија на дебати и поведете со вашиот став на тезата Македонија има услови за почнување на стартап бизнеси. Сакам да ви се заблагодарам за денешното шесто. Навистина е охрабрувачки да се види толка број на млади луѓе кои се заинтересирани за оваа тема. Што само по себе би требало да зборува за интересот за предприемништво, посебно кај оваа категорија на луѓе кога по принцип треба да биде носител на предприемништвото во една земја. Сите ви е јасно дека доаѓаме од една доста мала земја, релативно е сиромашна, а има исто така и доста висока рата на невработеност. Невработеност е во принцип и најизразена кај младите. Луѓето до 35 години во Македонија ја представуваат групата на најмногу вработени во нашата земја. Токму поради тоа, предприемништвото се наметнува не само како можност, но како реална потреба за бизнисите. Кога би ги погледнале условите за... Кога би ги анализирале само за почеток, условите од една макро перспектива, во која еден предприемник би требало да почне да работи во Македонија. Мислам дека условите за почеток на софтен бизнес се релативно здрави, се релативно добри. Од аспект на можности, ентри бариера во Македонија е релативно ниска, значи потребни се околу 5000 евра за да се почне бизнес, со тоа што во таа сума влегуваат можат да влезат и работи како инвентар, како компјутери, нешто што можете буквално да најдете и од дома. Од аспект на даночна политика, доколку водите компанија која прави обрт до некои 50.000 евра, што е добра сума за стартап бизнес, повторно не сте даночени, што е уште еден стимул за тоа да стартувате бизнес. Постои и трета работа која е доста важна. Како што спомнав на самиот почеток, тоа е релативно и меч со две острици. Македонија е мала земја. Токму поради тоа што е мала земја, имате можност за пристап до многу клучни чинители со релативно мала одвоеност и мала бариера. Значи со многу помал напор, кога би се споредиле со предприемници во малку поголеми пазари, би сватиле дека можностите за пристап до бизнес партнери, до клиенти, до сите клучни чинители кои ќе бидат важни во развојот на бизнес се едноставно полесни. Конечно, од аспект на меѓународна поставеност, Македонија е кандидат членка за Европска Унија, што во принцип значи отвореност на ЕУ пазарите, доколку тоа не е доволно, со тоа што Македонија е членка на ЦЕФТА и има пристап до регионалните пазари кои се и културно по-близки до нас, каде што и јазичните бариери се релативно помали, Македонија
од Македонија имате можност за развој на, на експортно ориентиран бизнес, што во принцип може и да го забрза вашиот раст. Во принцип, мислам дека имаме само 5 минути, да не должам премногу. Ова се некои од основите, врз основа на кои сакав да го да темам денешната теза. И конечно, да се вратам на на она со што почнав, а тоа е дека вработеността кај ке младите е доста ниска. Имав можност сега да поразговарам со двајца млади луѓе надвор, кои сигурен сум делат со вас, да делат мислењето и разочараност кај многу млади луѓе, дека дека постои желба да се вдомат во некоја државна институција или да, да најдат стабилна работа, да не ги интересира во принцип кариерен раст. Мислам дека тоа веќе не само што не е добро, туку не е ни возможно. Имаме огромна преработеност во администрација, можности да се доста ниски и доколку, доколку имате недостаток за визија, може би тоа е начин на кој може да, да пристапите. Меѓутоа, доколку имате визија, доколку имате фокус, апсолутно сум уверен дека, дека во, во оваа земја постои можност за предприемничка, постојат многу можности. Ви благодарам што говоревте во рамки на форматот, што бевте прецизни на темата. Господине Трајковски, поделете вашите 5 минути. Благодарам, поздрав до сите. Некако овој микрофонов малку е пригласен, може би. Добре. Благодарам уште еднаш на иницијаторите што не повика и мене ми е исто така драго што ве гледам во овакав број млади луѓе и посебно што ете денеска може би имате да слушнете и нешто од другата страна, што она владина кампања која што ја нарекуваат Осмели се. Јас би ја доработил да би кажал Осмели се, ама ако можеш. Како да ја отворам ова спротивна теза дека во Македонија условите за предприемништво или за стартап бизнеси не се баш најдобри. Би илустрирал преку една малечка ситуација приказна во која што би сакал да ве ставам си во овој момент. Кампањата и се она што се случува и законите, информациите и промените и поттикот од една страна, замислете ги како една убава песочна плажа некаде на некој екзотично острово. Една убава туркизна вода пред вас се отвара. Милина, сонце, прекрасно. И сакаве да запловите во таа вода, да почнете да пливате. Кој од вас би посакал да плива таму и да остане? Има такви? Има. Сите. И пливате, и убаво се чувствувате, и уживате во сето тоа. И одеднаш почнува та-та-та-та-та-та-та, некаква перка и се приближува. Ја нурнувате главата долу и гледате, ајде, ќе продолжите да пливате? Ќе се откажете? Значи, каква е ситуацијата кај нас? Само малку би илустрирал со низ бројки. Имаме една неформална статистика која зборува следно, дека од 5 компании кои што се регистрираат како стартапи во една година, една не ни почнува со работа. Значи, од екс причини. Од останатите 4, значи, 3 компании не ја преживуваат првата, втората, односно третата година. Само една од 5-те успева да остане после 3 години. Има многу причини зошто тоа е така. Дополнително, уште една фрапантна бројка во последните 2 години, како резултат на неможноста да издржат со драконската нова наметната регулатива, се поголемите притисоци од страна на инспекцијски служби, повеќе од 25.000 млади предприемачи ќе затворија својот бизнес. Од друга страна, стартап компанија. Ниенна банка во Македонија со исклучок не е отворена за поддршка на стартап компаниите. На почеток имате идеја. Сакате нешто да направите и треба финансиска поддршка. Без добра финансиска поддршка нема изглед еден стартап да продолжи да живее и да работи или да придонесува. Имате регулатива. Не можете да издадете првата фактура ако претходно немате вработено лице.
државата, не ве прашува колку пари имате, дали имате пари на сметка. За секој ден вработен, на време бара да ја исплатите неговата брутоплата. Доколку тоа не го направите на време, со закаснување ви следуваат камати. За регистрација на една фирма ви се потребни 7000 динари само за фирмарина, некаде месечно околу 50 евра најмалку за сметководител, потоа ви се потребни средства, верувам дека она што е најголемиот хендикеп и зошто се сомневам во, се сомневам или предупредувам младите два пати повеќе да размислат пред да се одлучат на таков чекор, што информациите за предприемаштвото, предприемништвото, за се она што треба да го носите или да се соочите со тие ајку или како да се справите, не ги добивате на факултет, немате пракса, немате искуство, немате знаење од се она што се случува, а ви треба правник, ви треба сметководител, ви треба маркетинг експерт, ви требаат 5, 6, 7 специјални профили кои што треба да ги плаќате, а вие за тоа на почетокот немате соодветни финансиски средства. И најнакрај е државата со своите регулаторни тела кои што гледа се да е по закон. 5 елаборати најмалку се потребни да ги направи еден стартап за да биде исправен пред државните инспекцијски служби. Казните за еден во просек што ќе го немате се повеќе од 2500 евра. Значи за правното лице и уште толкава казна може би помалку или повеќе за одговорното лице. Значи тоа се информации, тоа се факти. Вам, значи би ви посакал вака на почетокот да два пати размислите, затоа што денеска е лесно да отвориш фирма, се отвара многу лесно, многу едноставно, за 5 минути, дури електронски. Но ако сакате да ја запори, тука малку повеќе ќе се помачи. Ви благодарам. Благодарам ти, господин Росман, на ставот на вашиот колега од стратегната страна, доколку имате нешто да дадете, имате критички. Значи, во принцип, како предприемници, секогаш ќе се сутирате со IQ. Животот не е фер, нема да имате никогаш лесен пат за да стигнете до собствен бизнес. Прашањето е колку сте сигурни во она што сакате да го работите и каква работна етика поседувате. Можам да уверам дека оние кои имаат вистинска посветеност, оние кои знаат зошто работат за себе, немаат многу често лесен пат исто така. Беше интересна аналогијата со песочна плажа. Тоа е фина цел, меѓутоа патот до успех е апсолутно трнжен. Ниту еден предприемник со кој ќе разговарате нема да ви каже дека се гмурна од вода и едноставно успеа да го десне. Покрај ова постои уште еден факт кој исто така сашо го напоменал, кој сака да се надоврзам од малку и на пофак. Станува збор за тоа колку сте спремни на вистина да почнете со тој бизнес. Се слагам, доколку не сте спремни, не ми да почнете бизнес. Важно е да сте доволно образувани, да сте доволно сигурни во начинот како се управува со една организација, во кор бизнесот кој сакате да работите, значи да имате доволно познавање, нормално да бидете вредни и да бидете посебни. По дефиниција, предприемник не е човек кој ќе се откаже прв пат кога ќе види неколку ајкони како пива на околу. По дефиниција, предприемник не е ни човек кој се откажува кога фирмата ќе му ја изеде ајкони. Ако тргнам од собствена аналогија, јас сум предприемник, исто така јас сум стратегот затворен една фирма. Меѓутоа, со предприемник тоа не треба да значи апсолутно ништо. Предприемник по дефиниција е оној што кога го турна долу, има сила да стане повторно, не еднаш, туку многу да бъде. Благодарам, Петрика. Многу охрабрувачки зборови за младите луѓе. Да, сепак, да се вратиме малку на темата.
Значи, оно што недостасува во Македонија за стартап е една посериозна системска поддршка. Во Скопје, град со најголема популација, со најголем број на универзитети, со најголем број на млади луѓе, невработени кои што бараат работа, имаме само еден инкубатор кој што ги поддржува оние млади луѓе кои што се обидуваат да застанат на своји нозе. Значи, немаме ни една друга институција. Постои Државна агенција за поддршка на предприемништвото, верувам, за која што и од бројните компании не ни разбрале, не ни знаат како се доаѓа, кој што дава некакви малечки ваучери. Постои уште една фондација која што исто така дава некаква малечка стимулативна поддршка, но и до тоа и до таму тешко се доаѓа. Оно што недостасува се мерки. Постојат мерки за отварање на нови компании, но не постојат мерки кои што ќе им помогнат на младите да ги задржат тие компании. Значи, не постои некаков дополнителен, ајде да кажам, простор кој што ќе можат да дојдат да се обратат бесплатно, да добијат некаков совет, да добијат конкретна помош или поддршка за кредити и воопшто и да не разговара. Не постојат дури ни оние интернационални фондации или фондови кои што помагаат, односно откупуваат стартап бизнис и влегуваат со некакви договори во старт или поддршка. Сега е во фаза на формирање еден прв акцелератор, но заради ограничените финансиски средства максимум може да поддржи две компании во една година, ништо повеќе. Значи, таква ако е состојбата во Скопје, замислете каква е состојбата во Берон. Во Делшево. Во Битола има еден купар. Прилеп. Тетово има универзитет. Нема два, три универзитети колку има таму. И таму нема нешто што може да им помогне на младите луѓе како да останат, ако се одлучили веќе да кажат. Едноставно, оно што го кажа Димитар, на секој од вас останува да барате канали и начини како да дојдете до потребната помош за да ја остварите вашата идеја. Пробањето на државна врата нема да биде баш напротив. Веднаш сте регистрирани таму и одма, значи како сте се регистрирале како компанија, веднаш доаѓа права инспекција од Министерство за труд да провери дали сте вработени, дали ви се вработените со соодветни договори, дали досијата ви се, потоа доаѓа инспекција од заштита на лични податоци, како сте се уредили со личните податоци, потоа доаѓа некоја инспекција од заштита за труд, па безбедност при работа, потоа ви бараат некакви противпожарни апарати, лаборати, дали сте биле на обука за прва помош и така натаму. Нема да поднесете некаква пријава во соодветно време, одма ќе ви дојдат некој од управа за приходи капа. Вие немате ни спектро, па немате ни спектроводство. Така. Значи, тоа се слики. Значи, екурите треба. Да не зборуваме за оние големи, веќе етаблирани бизниси, од кои што не можете да дојдете на ред на пазарот да се испромовирате. И да се наметнете со цена, со идеја, со квалитет. Или да пробате како стартап да конкурирате на некаков државен тендер. 3 години искуство во дејноста. Минимум некаков промет од, не знам, 50 до 150 или милион евра во текот на година. А за европски проекти да аплицирате, да не разговарате. Дојдовме до делот со прашање. Дали имате прашање еден за друг? Кога имате нов јас? Ајде. Добро. Слушнавме две различни страни. Меѓутоа останува фактот дека предприемништво во Македонија има и има. Независно од тоа која теза ја застапува, јас би сакал ако можете да споделите со нас што беше вашиот рецепт на патот до кој што сте стасани се. Независно дали го вредувате како успешен или помалку успешен, кој беше вашиот рецепт? Како пливавте вие по месите Айкули? Или помалку Айкули? И што ми можеле како порак и како совет да дадете? Вие зборувавте како да го отворна. Благодарам. Сакам исто да се заблагодарам на Сашо
Битно е да постои това средство за сите ризици кои предприемиштото се себе ги погледа. Меѓутоа, како и било, во било која дејност, доколку сакате да остварите профит, доколку сакате да направувате, ќе се сложите со ризик. Ама ништо што е безризично на патриотизм. Да одговорам на вашето прашање, се надоврзвам да ги другото и на нешто што Сашо го начин. Тоа беа етаблираните бизнеси, како една стартап компанија да се испрофилира во таква една джунгла, како се они разликаш, која е по-слабна. Примерот со центарот кој го водам е баш интересна симбиоза на двете. Има предприемнички концепт кој на крај го понуди на еден од колегите за примерен бизнес. Значи заедно го доразликна за заедно теми. Еден од начините на кој може да се работи со сите оние етапирани големи компанији кои предребаат, кои може да бидат директна конкуренција е прво да инклюзите во supply chain, да почнете да работите со ние, да почнете да работите за ние. Зошто е тоа важно? Затоа што од една страна ќе научите како функционира, ќе ги научите слабите страни, ќе научите каде се можностите и каде може да капитализирате. Доколку се посетите на тоа, доколку го исперфекционирате тој процес, го верувам дека може да бидете успешни. Од друга страна, како што напомена, го имав и тоа искуство да водам еден бизнес кој не успеа. Го затворихме за 6 месеци по веќе концерта, сватихме дека треба да прави пари, дека губи нешто повеќе пари и го затворихме. Многу е важно, што еднаш сакам да напомена, да не се плашите, немате што да изгубите. Пред да дојдам овде, имам па шанса најслучајно да прочитам еден многу интересен напис за една компанија која се вика Engie's List. Engie's List е огромна IT компанија во Америка. Меѓутоа, оно што ми остави впечаток е со истата дебата Engie, која е основач на оваа компанија, се студира на нејзини 22 години. Во разговор со нејзиниот постар дедо, го добива следниот одговор и оправдување на тоа зашто не треба да се плаши и зашто треба да го почне бизнес. Ако на 22 години имаш проблем да го старташ бизнес и потврдиш, што мислите да кај разпочнам на 23? Повторно ќе почнам на почеток или ќе продолжи да работа на работа. Една работа која ви е оправдано да ја правите е додека, бидејќи гледам дека на вистина во публиката се вклучени повеќе млади луѓе, додека не сте оформили семејство или додека не ве врзуваат други работи, да се обидете да почнете да работите за себе. Ризикот е далеку од тоа. Заради тоа е многу важно да оваа категорија на луѓе, на млади предприемници, бидат носители на така да, не сакам да звучам како владина реклама, бидејќи не се согласувам од многу аспекти со начинот на кој држава промовира предприемништвото на Македонија, тоа го имам разговор со Сашо. Меѓутоа, таа глајна посмели се, навистина треба да го купувате за себе, не заради некој добар, буквално заради себе, затоа што на крај на денот со работа абсолютно може да успеете, може да водите собствена компанија доколку, ќе повторам уште еднаш, имате визија и знаете зошто сакате да почнете да работите. Влезно предприемништво не е исто што и влезно на некоја работна мета. Таму ризикот кој го носите е многу помал, меѓутоа и заработката е далеку помал. Изборот е ваш, сакате да носите повеќе ризик, меѓутоа да носите и повеќе бенефит. Тоа доаѓа по цена на производниот ризик. Затоа, да го пратувам да почнете со бизнис. Не знам што ќе побара, почнете се, осмелете се.
Значи, ова нешто ме натера да се подсетам како јас почнав. Исто како и вие, бевме некаде тоа 89-90-та, не ме држете за збор. Тоа време уште бевме социалистичка држава и над мене реформатор Анте Маркович донесе прв еден закон во кој што може приватници да формираат така наречени предпријатија со сдружени, дружен труд или беа тоа мали петмина. Се собравме, бевме студенти, работевме тогаш хонорарно во еден вестник, студентски збор се викаше, не знам дали се уште постои. И имавме некакво искуство во делот на, ете, работеки во вестникот, во графичката индустрија, знаевме што се бара, а бевме млади, тогаш немаше многу компјутери, и почнуваше и таа компјутерска ера. И ни фаќаше главата и знаевме дека со помош на компјутерите можеме нешто да направиме и ја искористивме таа можност. Еден од другарите имаше, татко му беше адвокат и помогна да се регистрира тоа предпријатие, на другиот мајка му беше сметководител, да ни ги води, да ни го води сметководството. Не плакавме за канцеларија, работевме во студентски збор и така го регистриравме првото предпријатие кое што и денеска постои. Во меѓувреме го напушти тоа предпријатие некаде која година 94-та отворивме маркетинг компанија, некоја предходно работејќи со 4-5 искуство во таа графичка дејност, се стекнав со искуство во маркетинг, знаев што оди, што се бара, отворивме и студио за снимање некакви реклами, инвестиравме, имавме некакви иновации, купивме во тоа време во Македонија прва техника, прва опрема за дигитален мастеринг, значи за правење цепиња, немаше. Значи, се трудевме да бидеме иновативни, дури кога работевме во графичката индустрија, да правиме нешто што никој друг не го направи. Инвестирав, имавме успешни и неуспешни проекти, повеќето беа успешни. И понатаму со студиото некаде го работев до 2000-та година, потоа нека друга активност. Па овие компании кои што сега ги водам од 2006-та година. И таму исто така е она што не поддржува, да одговорам на прашањето е иновација, односно желбата да направиш нешто плюс или нешто повеќе и да се наметнеш на пазарот со нешто што е интересно. Со наши заеднички партнери развивме еден продукт, софтвер за мали и средни предпријатија во клауд технологија, значи прво нешто што го направивме како домашен производ, тешко ни оди, се бориме, но стоиме за производот, го надградуваме, секој ден го продаваме и го нудиме. Дури го понудивме и во јас инкубаторот, каде што се формирани млади фирми да, ете, знаеки ние на ништо сме поминале, го дадовме бесплатно да можат да го користат сите стартапи кои што почнуваат. Значи, тоа е она што мене ме одржува, значи и најдеме. Желбата. Често пати сме во немилост на некои од икс причини. Помора, нелојална конкуренција во бизнисот. Но од секогаш сум настојувал барем со оние со кои што не некаква конкуренција да градиме пријателски, често и со работнички односи, значи наместо да се тепаме некаде на пазарот, заедно сме посилни. Тоа ми била некоја водилка и нешто што ќе денеска не сум се скарал со никого. Во тој дел. И лично можам да кажам дека низ овие од 2006 година навако во таа групација што ја раководам, до сега поминале на пракса кај мене некаде 50 млади луѓе кои што работеле во разни сегменти на разни проекти, кои 3, кои 6, кои 9 месеци и сега сите се некаде вработени или дел од нив се дори и предприемач. Да гледам таму еден млад, висок дечко. Поздрав! Кој што успешно плови како предприемач. И тогаш баш пред да ја формира неговата фирма, викам, ќе се соочуваш со многу нешта. Повели, еве ти просто, работи го ова, додека не се оснажиш потоа не ги стрели фирма. Не, сакам сам да пробам. Во ред, ја имаш целата поддршка, што ти треба. Така ли беше Никола? Не знам дека ќе биде денес, ќе го препознат меѓу вас. Барајте поддршка од искусни. Само тоа можам да ви кажам. Некој кој што го поминал патот, некој кој што бил. И однос на она што викам поддршката кон предприемачите.
може би за сите вас е најдобро да прво почнете некаде да работите, да се стекнете со некакво искуство, со некаква предприемачка култура, да знаете дека предприемаштвото не е само најди нешто кој истинно сработи во продаја поскапо, туку и како да правите заштеди, како да бидете иновативни, значи нешто што не го учите на факултет, како да комуницирате, како да градите мрежа на пријателства, на партнерства, тоа го нема никаде и не можете да го научите на ниједно друго место, освен во некаква компанија. Ако почнете да го учите кај себе, многу време ќе ви треба. Може и многу грешки ќе правите, ќе нема од кого да го учите. Мојот совет е до вас прво, стекнете некакво искуство. Дознајте ги тајните на занаето, на областта во која што работите. А потоа оснажени со информации и со искуство, многу полесно ќе се снајдете во предприемачки девој. Али имате прашање? Јас прво да ви заблагодарам на официјалниот дел на дебатата, на тоа што прифативте да го да отвориме оваа серија заеднички. И верувам дека во идина заедно со ЕС инкубаторот работите многу подинамично и подинамично ќе одат со секоја дебата.